Веќе трета година поред учениците од Основното училиште Рале Кратовче се учесници на пробиштипскиот маскен бал, откаде што се враќаат со освоени награди. Оваа година поголемите ученици од пето до девето одделение освоија трето место, изјави нивниот ментор, наставник Дивна Јанушева. Нашето училиште Раде Кратовче не е прв пат што учествува во оваа, е веќе трета година што учествува на пробиштипски маскен бал, односно Пробиштип под маскен бал. Па лично сме задоволни, така што оваа година земавме трета награда од вкупно 28 маски. Мислам дека беа девет гостински и другите се домакини. Така се класира, значи, награди за домакини и за гости. Се претставија со мачиња мажуретки. Имаше навистина многу прекрасни маски и еве така сме задоволни од третата награда. Наредниот ден, односно на 2 април, помалите ученици од прво до пето одделение кои учествуваа на Киндер маскен бал во Пробиштип го освоија второто место. Исто така, учениците од трето одделение под менторство на Катица Петрова се претставија со пингвините од Мадагаскар, освоија втора награда на тој маскен бал, наречен Киндер маскен бал. Креативноста на менторите и учениците со помош на родителите ги покажаа резултатите, а од училиштето, задоволни од успешната организација за време на двата маскенбалски дена, најавија повторно учество наредната година.